Општина Македонска Каменица доби нов дом на културата. Со средства во висина од 42 милиони денари, во изминатите години и пол се реконструираше поранешната киносала, која прерасна во модерно културно здание, во кое ќе бидат сместени културно-информативниот центар Романса, постоечката библиотека, како и културно-уметничкото друштво Вера Јоцик. Добивме современ, повеќе наменски културен дом, во кој ќе ја сместиме нашата градска библиотека, нашето културно-уметничко друштво, и секако добивме една сала повеќе наменска за културни настани во нашата општина. Со реконструкцијата и надградбата на старата киносала, која што имаше 560 метри квадратни, добивме современ културен дом со површина од 880 метри квадратни. Проектот започна да се реализира во 2012 година преку заеднички проект со Општина Белица од Република Бугарија, а преку истиот беше опремена и новата киносала. Ова за граѓаните ќе значи нов импулс за културниот живот во градот. На културата во Македонска Каменица е уште една работна победа на оваа влада и на ова време. Работа која требаше да се случи од поодамна, бидејќи стариот дом беше доста застарен. Има потреба и со здраве да се користи. Инаку на свеченото отворање присуствуваа градоначалниците од источно-планскиот регион, а објектот го освети неговото високо преосвештенство, митрополитот Брегалнички господин Иларион. Токму и денес присуствуваме на еден таков момент, на едно отварање, на едно катче за нашите најмлади жители од Македонска Каменица, нормално и за постарите, давање на нови содржини, давање на еден современ третман на културата овде во Македонска Каменица. Денеска градоначалникот на Македонска Каменица, како и секогаш кога доаѓам во оваа општина, знае со нешто да изненади со вакво убаво и прекрасно. Во чесно отворањето на новиот дом на културата ќе следува и богата тридневна музичка програма, во чии рамки ќе бидат изведени неколку театарски представи и концерт на инструменталистот Бајса Арифовска.